Стручни медицински лица, социјални и здравствени работници, директори и представници на основните училишта, градинките и на граѓанскиот сектор присуствуваа на состанокот што го иницираше градоначалникот Никол Чуилиев, а на кој се координираа активности за спречување на ширењето на епидемијата од жолтица во општината. Од Центарот за јавно здравје информираа дека досега се евидентирани 22 лица заболени од хепатит од типот А, од кои најголем дел се во роднински врски. Изворот на заразата е на улицата Стамен Манов, на која има социјално загрозени граѓани, кај кои при посетата од надлежните е регистриран висок степен на нехигиена во оживјалиштата. Хепатит А или заразна жолтица е болест на нечисти раци. Начинот на пренесување, феко-орална инфекција, значи излачевините, измето, мочката, се главен контаминент ако не миеме раце. Значи ако рацете дојдат у контакт со тие контаминирана храна, вода, хидрични начини, меѓутоа мислам дека тука не станува збор за хидричен. На состанокот беше заклучено училиштата и градинките да ја зајакнат контролата на личната хигиена, а општина Кочани да обезбеди хигиенски пакети за семејствата од социјално ранливите групи. По препорака на здравствените служби ќе се прави и позасилена дезинфекција во училниците, а ќе им се ограничи движењето на надворешните лица во објектите на градинките. Беше заклучено граѓанските организации да се вклучат со засилена едукација и да се организираат родителски средби на кои ќе се разговара за подобрување на хигиенските мерки во семејни услови. Во наредниот период, општинските комунални служби и комуналното претпријатие Водовод ќе работат интензивно на инспекција и отстранување на дивите депонии кои експресно се обновуваат во одредени делови на градот.